Tornáme na kaj banjata, odnosno taj vodeni kompleks, ne je to banja. Ама трудиме се по GPS, додеме по споредни патчиња, меѓу згради, улички. Не испадна толку близко као што мислееме. Има споредни патишта, ама ние не ги знаеме и малку вратеме тук. Тоа е водениот комплекс Терме. Еден од најубавите во Европа. Малку се земе надвор и у надворешните базени водата е исто многу топла. Одеме сега у тај други отворен дел, времето е прекрасно. Еве тука еден дел со песок. Еве комплексот. Ресторан. Тука има цела песочна плажа голема направена. Со лежалки, со базени. Како на море да си. Еве, тука има лежалки на трава. Оде меси на кај 9.5. Еве овај дел е тоа основен дел. Тука има и тобогани.